Драги мои, започнуваме со денешното издание на емисијата Естрада Плюс. Група Зарина при гостувањето во Импродукција промовираа две староградски песни во нивна изведба. Момците се познати по нивните голем број настапи во Охридско-Струшкиот регион. Кога си бевме млади, кога си бевме млади, кога си бевме млади, милолюбе, љубов не знаевме. Кога си бевме млади, милолюбе, љубов не знаевме. Неодамна, при гостувањето на група Зарина во Импродукција, тие ги промовираа двете староградски песни препеани во нивни стил. Едната, дури и малку подзаборавена, која носи наслов Кога си бевме млади, а другата песна, по која сите ги препознаваат според името кое го носат, Ој Зарино. Првата песна е Кога си бевме млади. Така. Значи, и втората, Ој Зарино, која не претставува и ние како лична карта на нашата група. Таа песна е многу стара. Да. Претежно сум ја слушал од моите роднини, како се пее, и одлучивме да ја снимиме како да оживее некоја песна измеѓу младите. Особено за истакнување на еден од членовите на групата Зарина е тоа што виолинистот Тони Арслан е внук на, како што кажа Левакот, виолинистот од групата Билјана Адем, кој остави голема трага во охридската староградска песна. Како што додава Тони, тој веќе израснал со сите тие староградски песни и сега ја продолжува традицијата на староградската песна. Па да, ете, јас можам да кажам дека сум внук на Левакот, виолинистот од Билјана, старата група. Како му беше името? Адем, Адем Левакот го вика, што оставил голема трага во националното богатство на македонската староградска. Така. На некој начин веќе ги порасна ти со тие песни и сега ја продолжуваш традицијата. Да. Инаку, овие момчиња од оваа струшка група слободно можеме да кажеме дека се доста барани најповеќе по музиката која ја негуваат на Охридско-Струшката ривиера. Еднуш јас дојдов.